Ова лето ќе се памти. Новото видео на Владко Лозановски, кое неодамна го промовираше, е причина плюс тој да биде гостин во нашето студио. Владко, здраво. Здраво, здраво. Како се чувствуваш? Добро, одлично, супер, фала ти. Искрено морам да ти кажам дека јас ова лето ќе го паметам по високите температури, но се сложувам со она што го велиш ти во твојата песна, дека летото се памти и по љубовта. Можеш ли да ни кажеш од каде инспирацијата? Па, искрено, и последните неколку numeri пред ова лето ќе се памти, одиме со цел да бидат што повеќе попозитивни, така повесели, така и ова песна, мислам, одиме и со мојата екипа, и со Магдалина Цветковска, и со Милан Миланов, Лазар Цветковски, одиме кон таа цел да биде попозитивно, луѓето да се чувствуваат добро, сепак и летото асоцира на нешто добро, топло време, нормално одат на одмори, и така да се надевам дека подобро ќе ги памтат. Искрено, ете, овој период имаше некои земјотреси кои што нашата земја ги имаше, така да се надам дека ќе поминат и летото ќе се памти подобро. И повторно летото понешто ќе се памти. Каде се снимаше видеото? Видеото се снимаше на неколку локации, во Стење, на Преспанско езеро, во Битола и во Ресен. Поради тоа што екипата беше од Битола, Веста продукција, тој регион им беше попознат, не им се мешал во тоа. Така да тие локации го снимивме во еден ден, беше така еден интересен, напорен ден, но и за брзо време и се сними, и се измонтира, и се пушти во етер. Покрај тебе во спотот се појавува една девојка. Можеш ли да ни откриеш која е девојката од спотот? Девојката е Ана Трајковска од Куманово, фотомодел кој што ја побаравме за видеозаписот, ни одговараше според описот за тој видеозапис и ја снимивме, добро се снајде девојчето. Прв пат снимаше? Да, прв пат и за прв пат супер се снајде, баш се изненадивме сите. Искрено, ја не сум некој глумец и онака гледам што помалку да имам активности, а таа баш онака се снајде како да е родена баш за тоа. Тоа ми беше следното прашање, како успеавте да ги одглумите тие сцени во спотот за да ја доловите љубовната романса? Па добро, гледаме што по-професионално да биде тоа, имаме големи сугестии од екипата, од режисерот, и помагаат, нормално се пробува неколку пати од прва, многу тешко дека би се изреализирало тоа, така да добро се снајдовме како и да е. Ќе избегам тука малку од музичката тема. Твојата љубовна романса трае подолго време. Да. Ќе не изненадиш ли нас медиумите со Па горе долу. Дали ќе задзвонат содбините звона? Па да, се планира такова нешто, кога ќе има нешто нормално медиумите сакале или не ќе ние секако ќе разберат медиумите. Веќе подолго време не следат медиумите, исто така, дали би сакали или не, тие се тука, нормално. Кога би имало нешто нормално. Ќе бидеме информирани. Благовремено известени. Така, 10 години си на музичката сцена. Да. Како планираш да го одбележиш тој јубилеј? Па да, од 2008 официјално сум на музичката сцена. 2008 сум мојот прв сингл "Вратиме", каде што пеев на радијскиот фестивал Звезда на ноќ во Охрид. Таму ми беше прва песна, моја прво учество во фестивал, моја прво гран при, моја прва соработка со мојот продуцент Лазар Цветковски. Но претходно морам да кажам дека функционирав со аудицијата Мак Звезди од 2007 година, каде што на некој начин ме запозна публиката. Па можеби со нов албум, концерт јубилеен, каде што сите би ги пеале моите песни, би се заволувале и тоа е тоа. Мислам, има уште време до година тоа ќе се случи. Ото потом би кажале за детали. Како ќе го поминеш летото? Работно, имаш веќе закажано настапи? Па нешто работно, нешто приватно, релаксирано. Поради тоа што Охрид и Струга ми се многу блиску до Кичево, со другари, со пријатели, одиме на тие плажи или некогаш во јужниот сосед. Има добри плажи таму долу, така да можеби ова година нема да имаме на класичен одмор, но секако секој недела, можеби на секој 2 недели посетувам некоја плажа, некоја одморалиште, онака чисто да се одмориш.
да се видиш со блиски и тоа е тоа. Оно што го знам за тебе е дека многу сакаш фудбал. Играш често? Па да, последно време и да како многу често играме, после него Скопино и него Кичево. Многу и познанства ми се направиле поради тој фудбал. Многу луѓе имам запознаено, пријатели кои што уште ден се дружам поради тој фудбал. Тоа е нешто што ме исполнува, не само играњето, туку и гледањето фудбал. За кого навиваш? За Манчестер. За Манчестер. За Манчестер, но исто така за Напредок, за Вардар, за Македонија. Се збираме неколку пати во неделата, бевме претходно и на некои турнири, музички пред се, ревијални. Така. Ова година го освоивме првото место со среќа. Фала. Со моите соиграчи, пред се сите се музичари што играме на тој турнир. Ланска година го освоивме третото место, има и други бендови, пејачи, играорци кои што пред се дружиме, ревијално се играме, тоа трае подолго време и тоа е тоа. Сте се скарали ли некогаш во тимот кога ќе изгубите од овие другите музичари? Ја обично никогаш не се карам за фудбал, обично гледам повеќе за рекреација, за да си истрчаш добро како физичка активност, она лоша енергија што ти била претходно да преточиш на терен, но никој пат не сум се карал пред со соиграчи. Има моменти кога други соиграчи се така по-темпераментни, но не сум од тие. Но добре кога има и такви груби моменти. Имам уште еден интересен податок за тебе, дека многу често младенците на свадбите, многу често си им изненадување на младенците на свадбите. Да. Па многу често последно време ме контактираат, ми се јавуваат каде што сакаат да се појавам на предсе на првата песна како изненадување за танцот, за валцерот, или можеби за забавниот дел каде што трае после вечерата тој период, или можеби неколку народни песни, зашто не, пошто јас добро познавам народната песна, ја интерпретирам секојдневно и дома и било каде. Мислам, музика ко музика ја почитувам било која и баш ми е мило што ете на некој начин ме контактирале мене и баш сум тој кој што на некој начин ќе им го направам свадбениот момент уште по-запамтлив за нив и за нив меѓу. Најчесто со која песна сакаат да отвора свадбата, знаеш ли, или некоја посебна што ти најчесто сакаш да ја испееш? Па, обично ме бараат за моите авторски песни. Така. Најмногу ете, можам да кажам, како тебе нема друга и жена како ти. Тие се тие две песни кои што најмногу бараат, но исто така и Мандарина, Нема ден, нема ноќ. И така. Треба да размислиш и ти со која песна твојата свадба ќе ја отвориш. Па не знам, со оглед на тоа што премногу песни имам изнаслушано и не знам искрено која би била за песна. Ќе оставам на понежната половина да така треба. Уште едно прашање имам, што мислиш за музичката сцена? И недостасува нешто, не и недостасува? Дали доволно? Па и во неколку претходни интервјуи имам спомнато тоа, дека многу работи недостасуваат кај нас во музичката сцена. Мора многу работи да се сменат, како прво медиумски што повеќе да се поддржуваат, посебно авторската музика, популарната музика. Што помалку да се негува таа што е странската музика во Македонија, што повеќе да ги викаат на настапи македонските изведувачи. Има многу фестивали кај нас, како што се Пиво фест, Гроздовјар, Виноскоп, но за жал главните звезди се тие кои што се од друга земја. Од надвор донесени, да. Од надвор, најмногу се србите, хрватите, па и бугарите. За жал некако македонските артисти се онака како да потполнат време. И тоа не е исплатливо пред се и тоа што ги викаат искрено, така да мора поголем свест да има за тоа за да се поддржи македонската музика и неколку сме останати кои што искрено се трудиме да направиме македонска музика. Еве не функционираат ни изведувачки здруженија каде што изведувачите би имале некаков бенефит од тоа, каде што многу полесно би ги направиле своите концерти. Така да многу работи би требало. Имам чувство дека горе-доле сите пејачи сакаат да направат кариера надвор од нашата земја и кога ќе успеат таму на музичкиот пазар, ставот е дека многу подобро се прифатени таму отколку тука кај нас.
Па да, но не е некој голем број на такви изведувачи. Тие неколку што се, да. Да. Многу е тежок патот за да се успее во некоја друга земја, посебно за македонец, каде што бариера ни е нашиот јазик, македонскиот јазик, е што не е искрено прифатен во ниту една земја. Прифатени се само оние изворните песни кои што уште од времето ги знаат, ги пеат и се уште ги пеат. Доаѓа како воопшто некој период да не се правела македонска музика од, не знам, од 90 и некоја година до сега, како да не постои така некој вакуум на период, како да не постоела воопшто македонска музика. Има многу бариери кои што многу тешко би се успеало надвор. Така да ќе видиме времето како ќе покаже. Ти благодарам што беше гостин во нашата студија. Ова лето се надевам дека многумина од вас ќе го паметат само побави работи. Драги мои, ви посакувам пријатен ден.